Оптимизацијата на парафискалните давачки треба да адресира неколку аспекти од оптовареноста на бизнис секторот со овие давачки. Пред се финансискиот товар, меѓутоа исто така административниот товар, фер третманот на обврзниците и наменското искористување на овие средства. Оттука, формите за оптимизација на парафискалните давачки не се лимитирани само на кратење на овие давачки, туку истите можат да бидат пошироки. Спојување на неколку слични давачки, дигитализација на поднесоците и брзо администрирање. Потоа, прилагодување на цената според потенцијалот на обврзникот за некои давачки, цената на давачките да биде пропорционална на приходот и ваков потенцијал за димензионирање има кај фирмарината. За крај, зголемување наменското трошење за целите кои се уплатени давачките и особено во јавен интерес. Таков е примерот со приходите од градежни дозволи, еколошки дозволи или за давачките за користење на патишта при регистрација. Преку поголемо наменско инвестирање во подобрување на околината каде се гради или подобрување на патната инфраструктура, се зголемува чувството дека обврзниците добиваат вредност за цената што ја плаќаат.